Гласот на Америка на македонски. Преку една деценија вашиот прозорец кон САД. А сега, директно од студиото во Вашингтон. Добро вечер. Ова е ТВ журналот News Flash на Гласот на Америка на македонски јазик. Јас сум Лилица Китановска. Тридневна демократска национална конвенција што ќе го номинира американскиот председател Барак Обама за втор мандат започнува денеска во Шарлот, Северна Каролина. Ова е наслов број 1 овде во САД и со тоа ги започнуваме вестите. Вечерва започнуваат свеченостите, вклучувајќи го и говорот на првата дама Мишел Обама. Поранешниот председател Бил Клинтон ќе зборува во среда навечер, а председателот Обама и подпредседателот Џо Бајден ќе ги прифатат номинациите во четврток навечер пред 74.000 луѓе на стадион на отворено. Американската државна секретарка Хилари Клинтон се наоѓа во Пекинг, чија цел е Кина и соседите да се согласат на системот за решавање на територијалниот спор со Јужното Кинеско море. Майкл Кларк Данкан, звездата од филмот «Зелената милја», почина на 54 години во Лос-Анджелес, речи си 2 месеци по срцевиот удар. И како што веќе споменавме, Демократската партија ја започнува денеска својата конвенција. За настанете од таму, ќе известуваме детално наредниве денови. Но ако сте меѓу оние кои се прашуваат зошто Шарлот, ќе ви кажеме во продолжение. Некои мислат изборот на почетокот изгледал добар за демократите, а сега не толку. Еве зошто. Шарлот, Северна Каролина, дом на 750.000 луѓе е типичен југ на Америка. Акцент, храна, јужњачки шарм. Шарлот е глобална база за чикита банани и наскар трки и некогаш бил центар на голема златна треска. Во некоја смисла се уште е. Тоа е втор по големина финансиски центар во земјата, по Њујорк, контролирајќи над 2 трилиони во имот. Демократите се обидоа големите пари да ги представат во негативна светлина во оваа кампања. Например, одбија корпоративни контрибуции за финансирање на конвенцијата. Но излезе дека партијата нема доволно готовина и 4 дена на конвенција станаа 3. На изборите во 2008-та Обама тесно победи во Северна Каролина, станувајќи прв демократ, што тоа го сторил во 30 години. Оваа сојузна држава е драгоцена со своите 15 електорални гласови. Питер Браун е од Универзитетот Квинипек. Тоа е една од оние држави во кои, ако председателот победи, Мит Ромни нема шанси да влезе во Белата куќа. Последните истражувања покажуваат дека двата кандидата се изедначени дури и во оваа држава, а тоа многу ми загрижува. Еден од нив е Двајт Прајс. Мислам дека ќе биде многу тешко. На претходните избори младите излегоа во голем број. Луѓе за прв пат излегоа на гласање. Се надевам дека тоа пак ќе се случи, но не сум сигурен. Многу други исто така не се сигурни. Северна Каролина има 9,6% невработеност, што е над националниот просек. Демократската гувернерка Беверли Перду е толку непопуларна што не бара повторно да биде избрана, а демократскиот извршен директор на Државната демократска партија си даде оставка по секс скандал. Но Шарлот прифаќа 35.000 луѓе кои ќе дојдат на конвенцијата и демократите се надеваат дека Северна Каролина истото ќе го стори за Обама во ноември. Стабилна пазарна економска политика, ниска задолженост и инфлација, млад обучен кадар. Тоа се некои од предностите за кои владината економско-политичка делегација на турнеја низ САД тврди дека е добар подстрек американските бизнисмени да се свртат кон Македонија како на добро место за вложување на нивниот капитал. Јане Бојаджиевски го проследи бизнес форумот што се одржа во Мајами. Секој што произведува во Македонија може да извезува во Европската унија без царински давачки и има можност да покрие пазар од 660 милиони жители. Ова беше главната порака од бизнис форумот во Мајами пред околу 200 бизнисмени и други лица од деловниот свет на Јужна Флорида. Министерот за странски инвестиции Бил Павлески е задоволен од интересот за бизнис форумите на Македонија. Вели дека одгласот е добар од оние за кои презентацијата е намената. Мислам за посебно за Мајами е компании што извршуваат бизнес во Јужна Америка, во Северна Америка и што се шират надвор во европскиот континент. Фактички
сакаме да ги представиме можностите што ги нуди Република Македонија во однос на извршување бизнис во европскиот континент и да влезат во Македонија како хаб, како центар за пенетрирање на нивниот бизнис во тој регион. Притоа посебно се целева на мултинационални компании кои произведуваат автомобили, медицинска опрема и лекови, вели Павлески, директорот на технолошко-индустријските развојни зони во Македонија Виктор Мизо. За Гласот на Америка кажа дека реформите во Македонија биле дизајнирани да направат добра клима за доаѓање на странски компании и на домашните да им овозможат растеж на бизнисот и зголемување на конкурентноста во регионот и пошироко. Но она што ние требаше да го направиме е да креираме бренд awareness, значи брендирање на државата, државата да се разгледува како конкурентна дестинација и сметам дека со тоа, не само со овие роучоа, со мрежата на промотерите, со целата кампања за инвестирање во Македонија, како и кампањата Macedonia Timeless, Македонија вечна, направено е многу за да се зголеми знаењето, познавањето на Македонија. Владината политичко-економска делегација вели дека конзистентната политика, стабилниот курс на денарот, младата и обучена работна сила и геостратешката положба на земјата, како мост меѓу истокот и западот, се главните адути на Македонија за успешно презентирање во светот. Повикот на премиерот Груевски до преку 200 бизнисмени и лица од деловниот свет во Мајами. Меѓутоа и во јужните делови на Соединетите Американски држави, лично да дојдат и да ја посетат Македонија. Да се уверат што нуди владата за привлекување странски инвестиции, најде на огромно одобрување. Јане Бојаджиевски, Глас на Америка на Македонски, Мајами. И утре остануваме на економскиот и бизнес форум во Мајами, каде се промовираше Македонија како дестинација за странски инвестиции. Камерата на Гласот на Америка ја регистрираше перцепцијата на американците за Македонија. Утрешната емисија ќе ви кажеме како тие ја примија пораката што владата ја проектира. Покана до американските бизнисмени да откријат Македонија како земја на можности. Но што мислат американците? Гледајте утре во Ньюсфлеш. Гледавте Ньюсфлеш на Гласот на Америка на македонски јазик. Јас сум Лилица Китановска од студиото во Вашингтон. А за најнови содржини посетете ја и нашата веб страница glasnaamerika.com и бидете наш пријател на Facebook. Пријатна вечер!